Добро утро. Добре дојдовте во петочкото издание на Ново во градот. Денешната емисија има цел да даде поддршка на лицата со посебни потреби и да дадеме една порака до сите останати дека треба да го цениме тоа што го имаме. Денеска се јавуваме директно од Куманово, се јавуваме од Охрид и за една интересна приказна ќе зборуваме од Битола. Добро утро, колеги. Дали сме подготвени? Прво во Куманово. Колешката Александра Максимовска ни се јавува. Оттаму, Александра, каде се јавуваме? Ајде, нема да зборувам, јас ќе ви оставам вие да најавите каде сме. Александра се наоѓа во Центарот за интелектуална попреченост Порака наша. Ќе имаме можност подоцна да ја видиме. Ристе, каде се наоѓаме? Инаку ексклузивно за прв пат имаме можност да влеземе во таа соба. Каде сме, Ристе? Добро утро, Јована. Како што кажа, ево имаме ексклузивна можност, иако се уште не е до премена, ние се наоѓаме во сензорната соба во Основното училиште Свети Климент Охридски, која ќе биде наменета за деца со посебни потреби. Таа се уште се опремува, наскоро ќе биде готова, но она што е важно е што Охрид ќе добие прв пат ваква сензорна соба со која што децата со посебни потреби ќе можат подобро да ги остварат своите права, да научат тука многу други работи. Тука ќе поразговараме и со мојот соговорник Билјана Аслимовска, дефектолог, која е задолжена за сензорната соба, така да ќе имаме многу што да кажеме, многу интересни работи да слушнат и нашите гледачи на Ново во градот. Тој третман кој што е многу интересен и многу популарен третман насекаде во светот. Се враќаме за кратко кај тебе. Се разбира, гледачите ќе останат со нас, но прво ја отвараме оваа емисија со приказната на Коста Ќука. Ана, на самиот старт сакам една огромна благодарност да дадам прво до Коста, што ја сподели неговата приказна со нас и се разбира и за неговото семејство. И тие беа заедно со тебе кога снимавте. Повели, Ана, отвори оваа емисија. Пред се, Јована, добро утро до тебе, добро утро до сите гледачи на телевизија Нова од преубавата Битола. Јас денеска се наоѓам пред Битолската библиотека и не случајно сум денеска тука, бидејќи ова е установата каде што Коста Куќа повеќе од една година е вработен тука. Морам пред се со самите гледачи да ја споделам она идеја од каде потекна да го снимаме токму Коста Куќа. Пред скоро време, снимајќи еден настан токму тука во просториите во Битолската библиотека, Коста се приближи кон мене и ми рече кога ќе ме снимите мене. Јас сум човек кој што сака да ја шири мојата приказна и да ја споделува со сите луѓе ширум Македонија. Од една страна да биде позитивен пример дека и покрај тоа штете Коста е лице со Даунов синдром, сепак го најде своето место, ете е вработен во Битолската библиотека, каде што одлично е прифатен не само од вработените тука во Битолската библиотека, туку одлично е прифатен и од сите луѓе, односно од сите посетители кои што доаѓаат токму тука. Навистина, за него представува огромна среќа секое утро кога треба да стане, кога треба да се подготви да оди на работното место, со цел нели да ги извршува оние работни обврски кои што ги има. И покрај тоа ете што Коста е личност со Даунов синдром, односно со попреченост, сепак тој ужива како и сите останати луѓе. Морам да кажам дека премногу емоционално ја доживеав оваа приказна, оваа сторија која што ја снимавме заедно со Коста, со неговата мајка и со директорката на оваа установа. Ете би сакала и јас јавно да им се заблагодарам на сите за учеството, се разбира, при снимањето и при реализирањето. И ете морам да признам дека едва и го чекав овој ден, оваа приказна за Коста, односно оваа сторија да ја споделиме со сите наши гледачи. Нели тоа им го ветувавме веќе неколку недели наназад. Но сепак сметам дека не треба повеќе да должам. Цела таа сторија за Коста, односно за животот со Даунов синдром на битолчанецот Коста Ќука од Битола, јас предлагам да ја слушнеме во продолжение од сторијата која што подготвивме. Кога ќе влезете во Битолската библиотека, со топло добре дојде и насмевка на лицето ќе ве пречека Коста Ќука, кој љубезно ќе ве одведе до посакуваното место.
Коста, кој има Даунов синдром, во оваа установа работи повеќе од една година и е еден од 300 лица со попреченост кои влегува во програмата на владата за вработување. Тој вели дека е пресреќен за можноста која што му беше пружена и додава дека е одлично прифатен од сите вработени, како и од сите посетители кои доаѓаат во библиотеката. Сум пресреќен, отворено кажувам. Пресреќен од нивното разбирање и добриот однос од мене. Значи, од страна на колегите и колежките. А од луѓето што доаѓаат тука во библиотеката? Исто така, сите што идат ги испрекам со убав и вака имајте убав ден со топла насмевка со све ден. Ерак. Директорката секој са пајле или гевраче или да кажам геврек апчиња кој има потреба од нешто сето тоа јас могам посам. Таа не останува некогаш гелодна кон неја од мене чува на сите работи. Коста има завршено основно образование, одлично чита и пишува, а за тоа е најзаслужна неговата мајка Мирјана Ќука. Таа вели дека кога го видела огласот за вработување на 300 лица со попреченост, се уште била скептична, особено по децениите безуспешни напори да му најде некаква работа на својот син. Немајки друг избор, прво отворивме ние самите една заштитна работилница каде го вработивме Коста, а тоа беше мелење на шеќер во прав и тој најде смисол пакувајќи го шеќерот. Значи некаква работна ангажираност беше тоа. Но за жал мажот ми се разболе, па не можевме да и понатаму, така да Коста остана пак дома. И остана на вечно прашање што да правам денес, што да правам утре. Во меѓувреме се работев со него тоа колку што можев, го писменував, да работи на компјутер, да свири на синтесајзер, ама како возрастен човек тој бараше на вистина да има смисол. Одеше во центарот за лица со попреченост во Битола, каде што исто така не си наоѓаше местото, затоа што и ден денес таму работната ангажираност беше боење на боењќа, тој беше возрастен. Значи не беше тоа. Така да кога го видов огласот, една искрена надеж се роди во мене. Реков, нема да изгубам ништо ако се обидам, ако пробам, и ги поднесов документите. Сите околу мене се ме исмејуваја, вика, ти си Алиса во земјата на чудата, се уште веруваш во чуда. За среќа го видовме на листата на примени и тогаш почна една голема возбуда. За Коста не значеше ништо поимот ќе одиш на работа, ама беше среќен дека нема да оди во центарот, например. Затоа што за таму беше преголем. А за мене тогаш почна стравовите. Како ќе биде прифатен? Дали средината ќе се покаже во право светло или не? Така да имавме скоро цела година, одевме по институции, на комисии, на разговори и секогаш чекав да го тестираат Коста за да видат што тој може да прави. Од тоа што можев јас да научам, тоа беше дома да избие пајнци, да испегла, да исчисти елементарни работи. Ама одење на работа е одговорност. Така да после една година низ институциите конечно рекој дека Коста ќе биде вработен. Првично требаше да биде во театарот, се испостави дека таму нема соодветно работно место и благодарност на директорот господинот Науме Ѓоргиевски, тој пројави разбирање. И тогаш за мене се роди една вистинска надеж дека за сите деца може еден ден ќе се отвори ваква можност. Така да Коста ланската пролет почна да доаѓа на работа тука, каде што за чудо, за голема восхит и благодарност до сите вработени, беше прекрасно примен. Коста инако е социализирано дете, аз никош не го чував дома скриено до колината и од средината тој е растен ни широк, сакајќи познава повеќе луѓе од мене. Ама така е растен. Така да тој многу брзо се прилагоди и на неговата среќа немаше крај кога почна да доаѓа на работа. Во прво време тој поимот работа беше врзан со тоа на вистина што да работи. Па баравме со директорот што работно место да му најдеме што да работи. Па потоа почна тој само да се снаоѓа. Тој е многу педантен. Тој рече нема да дозволам скалите на библиотеката ни еден ден да бидат валкани. И со тој почнува со скалите, завршува со тротарот,
до крајот на улицата. Па потоа стаклата му сметае валкани, па почна да бриши стаклата на портирница, се осети многу среќен, оти тој прво познава многу луѓе, а тие доаѓаат во библиотека, па сите, како си Коста, добар ден, тој е добро васпитан, и на сите им возвраќа се имајте убав ден, па имајте убаво предпладне, попладне. Така да мене задоволство ми е кој ќе ме сретни некој на улица кој ќе речи си онака оде во библиотека, мат како е Коста, уште поубаво ми е кој ќе влезам внатре. Па ги части сите со чај, да не речекам дека ги обожава луѓето од колективот. На улица кој ќе сретни, она ми е колега, па трча да ги бакнува. Додека седевме и разговаравме со Коста во холот на Битолската библиотека, ни се придружи директорката на оваа установа Лили Бошевска. Коста, што ми ја забележа, веднаш се сврте кон мене, со посебен жар во очите ме погледна и ми рече: "Ја гледаш ли оваа жена? Таа е ангел", зрачи со својата позитивна енергија. Директорката Бошевска пак вели дека Коки, како што таа го вика, е ангелот. Додава дека тој е најдобриот и највнимателниот човек што го познава. Секогаш убавината е во очите на нешто гледа. Така и Коста ги гледа, така работите ги доживува, затоа што тој е една толку чиста, искрена, невина душа. Токму затоа во секој човек гледа убавина, гледа нешто ангелско, гледа нешто пресветло. Така што, пак ќе речам, тоа е негово доживување на работите околу него. Тој е личност кој што е многу благороден. Можам слободно да ви кажам дека единствениот кој што се грижи за сите. Се грижи дали сме јаделе утрото, дали сме срекни, дали сме задоволни, дали некој не изнервирал. Тоа навистина многу го проценува човек само што ќе го види, веднаш чувствува дали некој е тажен или среќен, веднаш наоѓа зборови за утеха. Многу ми се допаѓа некоја негова како филозофија. Ако имаш нешто што те притиска, нешто што ти е тешко, отвори си го долапчето, кажи си во долапчето неколку работи и затвори го. Со тоа сака да каже дека лошите работи треба некаде да ги едноставно да ги спакуваме, да ги ставиме настрана, да ги отргнеме од себе, и навистина тоа се големи филозофии кои што човек може само да ги научи од него и да ги доживее како такви, бидејќи тоа треба да се има во себе си. Уште една мисла на Коста која ми остави голем впечаток е дека луѓето не треба да бидат нервозни, стресни и затворени, туку тие треба да се весели и среќни. Она што јас го заклучив е дека и покрај тоа што Коста е личност со Даунов синдром, пред се тој е човек од кого може многу да се научи за животот. Коста и покрај неговата болест ужива во многу работи како и сите останати луѓе. Па на театар сум најредовен. Скоро сите представи ги знам сите актери. Се што е познато, непознато, така. Овеќе има како се пишувам состави, значи така. Цел евтори овеќе и од пол овина да кажам. Раковиќ феномен, хален имам. Неколку тефтери, мисли, од почетокот, овеќе од половина, да кажам. Да се биде покрај Коста е едноставно привилегија. Со зборовите ви благодарам што ја ширите мојата приказна и насмевка на лицето. Коста не испрати. А она што јас го заклучив во денешната средба со него е дека животот со Даунов синдром воопшто не е лесен, но и покрај големиот број проблеми, препреки, лоши моменти. Коста достоинствено се борел и на крај излезе победник во неговата животна битка, да биде прифатен од општеството. Ана, браво за Коки, секоја чест и огромна поддршка за неговото семејство. Ветивме дека нема да бидеме емотивни денеска. Кажи ми, иако Коста кажа дека сите реагираат многу позитивно на него, тој шета, мајка му кажа шета по Широксока, ки познава повеќе луѓе од неа. Кажи ми, ти,
Како реагираат сограѓаните на него? Не само во библиотеката кој што ќе дојдат, туку општо каде да го сретнат? Така, значи, сите битолчани пред се Коста го опишуваат како позитивна личност, кој што секогаш е насмеен и пред се зрачи со таа позитивна енергија која што има. Значи, без разлика дали е во битолската библиотека или се шета некаде низ Битола или по широк сокак, тој е едноставно таква личност. Сака со сите да се поздрави, сака на сите да му посака добар ден или добро утро, а уште еден податок ете што би сакала да го споделам со нашите гледачи. При средбата со него, тој ми кажа дека секое утро ја посетува директорката на Битолската библиотека Лили Бошевска и вели секој ден и го поставувам истото прашање. Како сте вие денес? Коста вели, кога директорката ќе ми каже дека таа е одлична, тогаш и јас внатрешно се чувствувам одлично. Значи, ете, Коста и покрај нели што е личност со Даунов синдром, тој сите работи ги доживува толку емоционално, навистина станува збор за една добра личност, толку позитивни мисли, буквално во секој момент, како што кажав јас и во самата привилегија, навистина едноставно, односно во самата сторија, навистина е привилегија да се биде до Коста, бидејќи ете, навистина има многу да се научи од него за животот и преценили да се слушнат оние позитивни мисли кои што тој ги искажува. Дека сите извлекоа порака од ова и дека ја постигнавме нашата цел, ја пративме пораката до Коста. Огромна благодарност уште еднаш, што сепак Коста и неговата мајка ја споделија нивната приказна со нас. Ана, ти благодарам, ти посакувам убав и успешен ден, а вам, почитувани, останете со нас. За прв пат официјално влегуваме во сензорната соба, која се уште не е пуштена во употреба, се уште се доработува, но ќе слушнеме за третманот кој што го нуди сензорната соба. Благодарност се разбира исто така до колегата Ристе, кој што успе ексклузивно пред да биде пуштена да влезе внатре во собата, ќе имаме можност да видиме за што всушност станува збор. А до тогаш останете со нас, правиме кратка пауза и одиме во Охрид. Г-Натурал е мојот нов пријател кој што ме следеше во неколку последни експедиции, а сега заедно ќе одиме и на Аљаска. Го препорачувам на сите кои имаат голема доза на физички и умствен напор во секојдневниот живот. Г-Натурал е мојот избор. Повеќе од 20 години ние го обновуваме минатото. Ние ја градиме иднината. Трансмет. Цевитана за обичните суперхерои. Од сега во ново пакување. Витаминка. Ова е мојот син. Кога тој е среќен, и јас сум среќна. Најсреќна мајка. Кога е време за холе, тоа е најсреќен момент во нашата куќа. Холе за децата значи здравје и вкус, а за мајките мир и спокој. Колегата Ристе Нејковски се наоѓа во сензорната соба во Охрид. Ристе, за каква соба станува збор? Така е, Јована, како што кажав и во воведот, ние се наоѓаме тука во сензорната соба, таа се уште не е комплетно подготвена, се подготвува, наскоро треба да биде готова, како што кажав, таа ќе овозможи на децата со посебни потреби да ги подобрат своите права, да научат многу други работи. Со мене е мојот денешен соговорник, раководителот на ова сензорна соба, Билјана Слимовска, дефектолог, која ќе ни каже нешто повеќе околу тоа што представува сензорната соба и што се таа ќе опфати. Слимовска, ајде најпрво да ги запознаеме нашите гледачи што е сензорната соба. Сензорната соба ќе биде средство за работа на терапевтот, дефектологот,
Во случајот кај нас ќе употребуваме, значи покрај мене има уште 3 колешки кои се дефектолози, ќе употребуваме ние 4, значи оваа сензорна соба по претходна обука за користење на сензорната соба. Чи што представува? Сензорната соба ќе биде наше средство за работа, значи нема да биде средство за лечење, туку средство за работа кое ќе ги стимулира сетилата на учениците со потешкоти. Тука може да бидат вклучени дечиња со посебни потреби, може да бидат вклучени дечиња со нарушување на аутистичен спектар, дечиња кои се хиперактивни, дечиња со потешкоти во говорот, значи поголем дечиња кои имаат одредени потешкоти и потреба да ја користат, значи ќе може да ја користат оваа соба, а ќе се активира нивните сетила, значи зависно од потребите. Дали има потреба за активирање на визуелните сетила, значи видот, дали да се активира аудитивните сетила, дали да се активира сетилото за мирис, тактилни сетила, значи и собата ќе биде опремена во според тие потреби, со цел да се активираат нивните сетила. Значи ги активираме сетилата. Потребно е да стигне информацијата, значи до централниот нервен систем, за да може детето да даде еден фидбек и истото да го употреби во надворешниот свет. Значи тоа што го прима треба да може да се обработи за да може потоа да возврати, односно да има една самоорганизација и да има една конструктивна игра пред се, да може нештото да го примени. Доколку не се обработката не настане правилно, значи доколку неговите сетила не ја донесат информацијата на правилниот начин, тука имаме една дисфункција, имаме еден дисбаланс, со што натамошната самоконтрола, натамошната самоорганизација тргнуваме од играта, тука ќе се тргнува пред се од игра во сензорната соба. Меѓутоа, ако таа координација не се постигне, тогаш нема да може да и натамошното функционирање нема да биде како што треба, односно нема да може детенцето да се снајде нити во образованието, нити пак во натамошните секојдневни потреби во животот. Значи целта тука ќе биде правилно активирање на неговите сетила, а сепак тоа што ќе го употребуваме ќе биде зависно од потребата која што детенцето ќе ја има. Што се ќе содржи оваа соба, како ќе биде таа опремена? Како ќе изгледа? Така ево, уште сме на почетокот да се опремува, што како изгледа собата? Така, собата ќе се опреми за брзо, значи наредната од септември школската година собата ќе биде готова и ќе се употребува активно. Значи во соработка со Црвен крст, благодарност до нив што ни овозможија ние како училиште да имаме сензорна соба први во градот. Нашата сензорна соба ќе има, значи во горниот дел ќе се постават ротирачки дискови и светла кои што ќе прават одредени тие ротирачки дискотопки, сите сигурно ги знаете, јас се надевам ќе имаме прилика кога ќе биде целосно готова дека ќе ја видите со цела опрема, меѓутоа сега ќе ве воведам за да знаете што би имало. Ротирачки дискотопки кои што ќе прават точки светлосни под зидовите и кои што ќе го активираат визуелните сетила, значи видот кај дечињата, тоа ќе биде во комбинација со прожектори кои што заедно со рефлекторите кои ќе ги даваат основните бои, 4 основни бои, прожекторот ќе дава одредени слики под зидовите. Слики зависно од темата која што, од целта, темата која што би ја работеле. Дали тоа ќе биде езерото, дали ќе бидат животните, дали ќе биде шушкање на листови, значи во исто време може да се активира освен визуелните сетила се активираат и аудитивните и сето тоа ќе биде подкрепено, значи со боја, може да биде подкрепено со музика, со вибрации. Исто така може да се одржи и еве тука веќе се донесени дел од фотелите кои што ќе послужат како за релаксација. Пред се, значи, собата на детето треба да му пружи една релаксирачка атмосфера, сигурност и детенцето тука да биде опуштено и работата ќе се изведува преку игра, со цел да се постигне таа конструктивна игра. Значи, тие фотели се меки фотели кои што може да имаат, во внатрешниот дел може да имаат и звучник кој што би бил поврзан со музички столб, така би продуцирал и музика, а и
вибрација со што кај детенцето ќе се активира, значи целосно, целокупните сетила. Може да има и туби кои ќе бидат исполнети со меурчи, со вода или туби со топчиња. Доколку истите со таблет детенцето само ги контролира, значи се меурчињата да се подигнуваат горе-долу или топчињата исто така, а исто така може да ја менува и нивната боја. Значи тоа е едно од средствата кои што најмногу го сакаат, е најинтересно, значи меѓутоа и сите работи што во сензорната соба би ги имало се многу интересни и многу релаксирачки. Исто така може да има и балансери кои што би ги служеле за рамнотежата, за да системот за рамнотежа да се активира. Исто така одредени нишалки кои најмногу би се користеле исто околу рамнотежата да се постигне една рамнотежа кај дечиња со аутизам. Би можело исто така да има и ламби со UV зраци кои што во комбинација со прожекторите исто би се користеле. Трамболина може да има, значи да се скока на неа, може да има и водени кревети. Значи, кои средства ќе би ги имале и кои би ги употребувале, сепак зависи од потребата која што детенцето ја има. Исто може да има за тактилните осети по зидовите, значи мека подлога, каде што детенцето ќе активира и фината моторика и осетот за допир, значи ќе се развија. Сетилото за мирис исто така може да се активира во сензорната соба, за таа цел можат да се користат како еден вид ароматерапија, значи да се користат различни топчиња кои испуштаат мирис. Музикотерапија секако се употребува како пропратна, значи дали преку фотелите, преку музичкиот столб, дали музика која ќе се пушти на системче и ќе се слуша и ќе придонесе исто релаксација. Околу музикотерапијата исто има едни ракавици кои секое прстенце ракавица која се става и секое прстенце произведува различна нота, така да со допир ракавицата на било каква цврста подлога дава различен звук, би се компонирало мелодијата, јачина на звук би се контролирала исто така и би се постигнала целта која сме ја зацртале, тоа што е потребно. Јована, ето, слушнавме тука што представува сензорната соба, кои дечиња тука ќе може да ја посетуваат, што се таа ќе содржи, каква ќе биде терапијата, дали имате некое прашање? Да, мене ме интересира дали терапијата е индивидуална или групна терапија и дали има пропишано колку пати месечно треба да се посети оваа соба. Остите има прашање, сака да знаат дали терапијата е поединечна, индивидуална или групна и колку пати во месецот треба да се посети оваа соба. Така. Оваа соба ќе биде наменета за дечињата од основното училиште, нашето основно училиште, значи Светски Климент Охридски. Тие ќе бидат корисници на оваа соба. Терапијата може да биде индивидуална поради тоа што децата ќе бидат вклучени се во настава. Значи, како релаксација би било добро да се по потреба да се извлечат и да биде терапијата индивидуална. Меѓутоа не е оспорено дека може да биде и групна. Дечиња со исти потреби можат да бидат заедно и групно да се работи. Колку пати месечно зависно од потребата на детенцето. Може да биде неколку пати и неделно, значи од 2 до 3 пати неделно, доколку имаме потреба, значи нови дечиња кои се упишуваат, па кај ни вознемиреноста е поголема, не може да се вклучи веднаш, значи во оделението, во паралелката, не може да ја следи наставата, доколку има потреба, може да биде и секојдневно вклучено во сензорната соба. Јована, слушнавме и за прашањето колку пати треба да се посетува оваа соба, може, слушнавме да биде и поединечно, но може и групно децата со исти потреби да ја посетуваат оваа соба. Дали имате можеби некое друго прашање? Не споменавме, кажавме дека наскоро ќе биде пуштена во употреба. Кога може да се очекува дека ќе биде пуштена во употреба? Еве за сите родители кои што не слушаат.
Кога се очекува да биде пуштена собата официјално? Таа, знаем, рековте, се опремува, се чекаат уште неколку делови. Кога официјално таа би можела да биде пуштена во употреба? Од септември, значи школската година, ќе се употребува активно. Јована, значи од септември сите родители во Охрид веќе ќе знаат дека дечињата со посебни потреби ќе можат тука да ја посетуваат оваа сензорна соба, да ги унапредат своите права, да научат нови работи кои што би им користеле понатака. И да се овозможи подобар развој на дечињата со посебни потреби. Ристе, благодарам што ни дозволија да влеземе во собата, додека е се уште во процес на подготовка. Видовме дел од реквизитите кои што се донесени, начинавме што друго ќе биде донесено. Благодарност уште една што ни дозволија да влеземе во сензорната соба во Охрид. Ти посакувам убав и успешен ден. А сега одиме во Куманово, одиме кај колешката Александра Максимовска. Александра се наоѓа во Центарот за интелектуална попреченост над 18 години во Куманово, Порака наша. Александра, ти си внатре во центарот, во која просторија, каде се наоѓате внатре? Еве, ние се наоѓаме во дневниот центар за лица со интелектуална попреченост Порака наша, каде што дневно поминуваат околу 21 корисник над 18 години лица со интелектуална попреченост. Во моментов сме со нив, тие се подготвуваат за ручекот, бидејќи овде имаат два оброка, доручек и ручек, и дневно поминуваат 8 часа, од 7 до 16:30. Навистина е убава атмосферата, една прекрасна атмосфера не дочека овде. Дневниот центар функционира над 10 години и може да се забележи огромен напредок кај лицата корисници на услугите на Порака наша. Заедно со нас тука е Фросина Симоновска, дефектолог, едукатор во центарот. Добро утро најпрвен и еве, долго време работите со нив. Дали се забележува напредок кај овие корисници? Добро утро на сите. Она што можеме да кажеме дека дневниот центар на Порака наша функционира веќе 10-та година и ние работиме според одредена програма која што преку најразлични подрачја опфаќа повеќе полиња. Преку самата програма ние го следиме успехот, односно напредокот на нашите корисници. Работиме на усвојување на практични вештини и она што можат гледачите да го забележат е дека моментално се подготвува ручек во кујната. Исто така работиме на самостојно облекување, со облекување, работиме на развој на нивна лична хигиена, како и на одржување на хигиена на простор. Она, исто така што ни е многу битно и ставаме акцент се когнитивните способности на нашите корисници, односно учиме како правилно да се ориентираме во простор и во време и посебен успех забележуваме при користење на јавен превоз. Кога се отвори дневниот центар, дел од нив сами доаѓа, меѓутоа не користе јавен превоз. После 10 година, имаме еден корисник кој веќе самостојно користи јавен превоз, доаѓа до и од дневниот центар. Може да се каже дека успехот навистина е очигледен, индивидуален кај одредени корисници на вашите услуги, за кои се грижи стручниот тим кој што е составен од дефектолог, социјален работник, психолог, кој што напорно работите со нив еве веќе неколку, речиси decенија, нешто повеќе од decенија. Дали имаме некои одредени лични успеси кои што се за пофалба, кои што можат да послужат за пример за сите граѓани? Така, ние имавме еден корисник, поточно двајца корисници кои што ја посетуваа социјалната сервисна служба на дневен центар и кои што веќе не се тука затоа што нивните работни вештини беа толку развиени што веќе тие се на пазарот на трудот. Исто така, нашите корисници голем напредок бележат и во полето на социјализацијата, што е една од главната цел на постоење на ваква сервисна служба. Преку најразновидни социјални интеракции, го збогатуваат своето искуство и стануваат дел од локалната заедница каде што сите живееме и делуваме. Во еден период беше табу додека се формираше овој центар токму родителите да ги носат своите деца, но може да се каже дека тие се навистина сегде забележителни. Каде да поминете низ Куманово ќе ги видите корисниците на Порака наша, постојано сте на спортски надпревари, на културни манифестации, на одредени базари и самите реализирате огромен број на проекти кои што навистина ви донесуваат и одреден бенефит, едноставно се запознаваат со останатите наши сограѓани, но и тие имаат корист, еве, остваривте и контакти со бизнис заедницата која
навистина се труди да ви помогне вам, се разбира како општествено одговорни компании. Така, значи ние имаме одлична соработка со бизнис секторот и порака наша функционира благодарение на делумната поддршка која што приватните предпријатија и компании ја даваат токму значи за поддршка на програмата на Дневниот центар. Проектите кои што порака наша значи ги реализира се во насока на социјална интеграција на овие корисници. Последниот значи проект конкретно кој што започна сега од мај е проект за самоодредување и самозастапување на корисниците. Преку самоодредување значи ќе ги научиме нашите корисници да се борат за своите права и да можат самостојно и независно да донесуваат одлуки и да прават избор, да знаат што сакаат и што не сакаат. А преку самозастапувањето ќе ги обучиме како група во самото општество и пред самите институции да си ги бараат своите права. Во последно време значи голем акцент се става на развој на работни вештини. Односно знаеме дека процесот на вработување е последна алка во рехабилитација на ваквите лица со интелектуална попреченост и порака наша работи на развој на работни вештини, пред се ќе почнеме да произведуваме производи од дрво, кои што нашите граѓани ќе можат значи да ги најдат во градот и истите значи ќе бидат достапни за продажба. Она што може да се забележи кај вас е тоа што буквално ги копирате оние странски проекти како што е овој за преработка на производи од дрво кој што го копиравте од Англија каде што бевте на неколку месечна обука и навистина убаво се вклопи овде во Македонија. Значи потребна е само волја, енергија и труд. Така. Потребна е волја и потребна е размена на добри практики и искуства значи кои што веќе постојат во западните земји. Република Хрватска бележи огромен успех на полето на самоодредувањето, но меѓутоа тие работат десетина години на тоа поле. Ние почнавме сега од мај. Исто така, значи проектот со Англија одлично се вклопи во програмата на Дневниот центар и очекуваме значи да некако обезбедиме поголем простор за да можеме значи да почнеме и со производство на дрвени производи. Така, просторот се наоѓа, значи, за гледачите во една уличка Бајрам Шабани, сите добро е позната на Куманово, меѓутоа и за останатите оние кои што сакаат да го посетат центарот кој што е отворен за сите добронамерници, за сите кои што имаат да понудат макар и добра мисла, се наоѓа во така оскудни простори, се размислувале на проширување на капацитетот на Дневниот центар. Ако можеме да збориме за недостаток значи на Дневниот центар, значи тоа е токму просторот. Ние располагаме значи со релативно мал простор во однос на бројката која што ја имаме, имаме 21 корисник и континуирано размислуваме на кој начин би можеле да се прошириме. Тоа се нашите идни планови и се надевам дека во блиска иднина ќе станат наша реалност. Може да се констатира дека тука имате различен вид на корисници, од оние со аутизам, до оние со Даунов синдром, до оние со потешка и умерена интелектуална попреченост. Како тие меѓу себе соработуваат? Нашите корисници се генерално гледано структурата, значи веќе тие се заедно десетина години, со тоа што значи се со умерена и тешка интелектуална попреченост над 18 години и како група можеме да кажеме дека се навистина социјализирани и компактни. Она значи што представува и исто така недостаток е тоа што ние немаме простор за прием на нови корисници. А потребата е огромна. И веќе имаме список, тоест листа на чекање, затоа што не можеме да одговориме на барањата кои што родителите ги имаат. Јавната свест кај родителите веќе е на многу повисоко ниво за разлика од 5-6 години или во самите почетоци кога почнавме да функционираме, кога ни фалеа корисници. Сега ни фали простор за да отвориме значи и менаџираме нова социјална сервисна служба. Како ги припаѓаат кумановци овие наши сограѓани? Во почетокот постоеше стигма кога ќе се појавивме во сладкарница или кога ќе отидавме значи на пазар и како годините изминува се повеќе можеше да се забележи дека тие стануваат дел од локалната заедница и дека нема повеќе оние спуштени глави, завртени погледи, туку знаат дека тоа се лица со интелектуална попреченост и дека самата интелектуална попреченост не е болест, туку е состојба. Да, ваквата состојба може да се рече дека се повеќе се осудуваат, велите вие, да ги пратат своите деца и едноставно од еден друг аспект, едноставно годините минуваат, родителите стареат, грижата мора да остане. Се размислува ли на нешто пошироко? Се прават ли планови да прерасне во еден самодржувачки центар? Ние имаме планови, значи и работиме токму на ова прашање, затоа што нашите корисници веќе реков се над 18 години, а нивните родители се веќе во подминати години за отварање на мали групни домови. Значи тоа се стамбени единици кои што ќе функционираат 24 часа, нормално со стручна помош во текот значи на целиот ден.
До сега во Куманово, во општина Куманово немаме отворено ни една стамбена единица. Такви стамбени единици има отворено во Неготино и во Скопје. Работиме интензивно и сме во план во иднина во одредени преговори со Министерството за труд и социјална политика да отвориме барем една за почеток стамбена единица во Куманово и да видиме како тоа ќе функционира. Какви ви се плановите за летово? Постојано некаде одите, постојано се движите, ги посетувате градовите низ Македонија. Какви се плановите за лето 2016? Малку порелаксирана атмосфера кога доаѓа лето, претпоставувам. Така, значи очекуваме дека најчесто бројката на корисниците се намалува затоа што знаат дека тоа се летни одмори и истите значи го користат правото на одмор. Програмата, значи Дневниот центар работи во текот на целата година. Програмата продолжува да се реализира со сите значи оние практични, когнитивни, социјални значи активности и се разбира во друштво со пријатели како од тука, така и од градот. Се дружат ли меѓусебно приватно овие корисници кога завршува работниот ден, кога завршуваат работните обврски? Навистина може да се забележи дека дел од нив стана и добри пријатели. Така, значи, во почетокот тоа не беше случај, за разлика од сега, каде што знаат по завршување на обврските во Дневниот центар да си одат на кафе дома еден кај друг, или да одат во кафетерија, значи можете да ги сретнете и во градот, затоа што реков дека поголем дел, добар дел од нив се независни, самостојно се движат и добро им е позната, значи добро им е познат градот и околината. Рековте работите постојано на когнитивните способности. Постојат ли различни методи во однос на работата на различен тип на интелектуална попреченост или аутизам или Даунов синдром? Така. Значи нашата програма акцентот е ставен на развој на вештини за самостојно живење. Ние ги обучуваме нашите корисници да можат значи самостојно и независно да делуваат откако значи нивните родители нема да бидат повеќе тука за нив. Се разбира се става акцент на развој на когнитивни способности, но сето тоа е во зависност од нивните индивидуални можности и способности. Секој значи на полето на когнитивните способности се развива оноко колку што може. Значи имаме корисници кои што не можат да дојдат самостојно до Дневниот центар, до корисници кои што самостојно си доаѓаат и без проблем значи функционира. Освен овој проект кој што го напоменавте, кој е пресликан од Република Хрватска за себе познавање и самоопределување, кои се другите активности кои што ги реализирате како проекти, кои што се институционално поддржани, односно од министерствата, од локалната самоуправа и од се разбира од други надлежни институции? Така, значи имавме еден проект преку Мировен корпус, кој што се нарекуваше креативна шивачка работилница и една добра група на нашите корисници веќе се обучени за да можат да шијат на машина. Се разбира со помош на асистент. Истите, значи тие производи, најчесто тоа се торби со нашето лого, со логото на Порака наша, можете да ги да се најдат значи во градот и се достапни значи за граѓаните кои што сакаат да си ги купат. Исто така, значи, преку мрежата ИРИС реализиравме проект за најмладите, значи, наши членови и проектот се вика Рано адаптивен развој и социјализација на лица на деца од 4 до 7 години. Дадовме поддршка на нашите членови кои што се вклучени во редовното образование преку испраќање на дефектолог и професор по физичко образование. Тука ги мора на кратко да ја прекинеме мислата и вашиот со вас разговорот, затоа што од студио имаат веројатно некое прашање, нешто интересно. Јована, повели. Александра, нивната работа како центар на вистина се гледа дека, и по тоа што можевме да го видиме, се гледа дека вродува со резултати. Веќе ме интересира како поминува еден нивен обичен ден. Слушнавме дека одат пазарат, идат во сладкарница. Како поминува еден обичен ден? Еве за сите кои што не гледаат, сепак да биде поттик да дојдат во центарот. Значи, како поминува еден обичен ден на корисниците од моментот кога доаѓаат, што се прават, излегувањето надвор, враќањето во центарот, се до моментот кога тие се заминуваат? Вака, нашиот работен ден започнува во 7 часот наутро, каде што корисниците пристигаат и самостојно учествуваат во приготвување на доручекот кој што следи и доручекот ни е до 9 часот. Од 9 часот, значи, ние продолжуваме со работа по групи. Едната група можете да забележите дека е во кујна и денеска ќе подготвува ручек, за разлика значи, од другите 3 групи кои што работат на развој на когнитивни способности. Преку практични се разбира, значи тие се вклучени и ваквите работно-окупациони активности траат од 9 до кај 13 часот. Исто така, значи, во насока на развој на работни вештини, граѓаните може да ги забележат корисниците во тој период надвор, каде што моментално значи се средува оградата. Потоа следи ручекот
и после ручекот значи се слободни активности каде што корисниците бираат што сакаат да работат. По завршување на слободните активности полека значи почнуваат да се заминуваат дома. Така може да се констатира дека еве утрово ние сведочиме дека се подготвува леќа, тоа ќе биде вашиот петочен ручек и мора да се констатира дека имате навистина убаво дворно место, иако е мало за 21 корисники, за вработените и за сите оние кои што редовно доаѓаат кај вас. Уште едно прашање само за крај, доаѓаат ли луѓе кои што едноставно сакаат да се подружат со нив, да разменат одредена мисла, да разменат некоја идеја, едноставно да поминат убаво време овде во една навистина убава и пријатна атмосфера? Често не се случува, откако го средивме значи дворното место и направивме летна училница, ја користиме секоја прилика да бидеме надвор и граѓаните кои што поминуваат, бидејќи во непосредна близина е пазарот во Куманово, да дојдат, да застанат, да одморат и едноставно да разговараат со корисниците, што порано значи тоа не беше случај. Исто така значи доста сме активни на нашиот Facebook профил и голем дел од нашите граѓани самостојно се јавуваат, следејќи ги нашите активности, сакаат да разберат што всушност ние работиме овде, на кој начин значи напредуваат овие корисници, на кој начин истите можат да дадат помош и поддршка значи на дневниот центар на порака наша. Да, мора да се констатира дека сте навистина многу активни на социјалните мрежи и токму тоа е една од причините поради кои го работите овој проект, односно дел од нив веќе користат социјални мрежи, треба да научат како да се заштитат, да ги заштитат своите лични податоци. Работите ли на тоа поле? Имаме во план во иднина да поработиме на користење на интернет како алатка, значи бидејќи не многу, али 2 наши корисници веќе имаат Facebook профили. На тој начин што планираме да направиме една обука за да можеме самите корисници да се заштитат при користење на интернет како или Facebook како социјална мрежа. Придонесува ли тоа за развој на нивните когнитивни вештини, едноставно придонесува за социјализација и реинтеграција. Каква ви е соработката со останатите установи кои што исто така згрижуваат лица со интелектуална попреченост? Мора да напоменеме дека во Куманово во ингеренција на Министерството за труд и социјална политика функционира уште еден дневен центар за лица со интелектуална попреченост до 18 години, тоа е за малолетници и тоа се двата дневни центри, да кажеме, кои што функционираат и веројатно тоа што го гледаме досега имате убава соработка. Така. Преку општина Куманово, тоест преку UNDP, имаше проект за општо корисна работа каде што беа вклучени двата дневни центри и веќе подолг временски период, можеби година и пол, ние реализираме заеднички активности со дневниот центар под Министерство за труд и социјална политика и можеме да се пофалиме дека имаме одлична соработка. Значи нашите корисници навистина се дружат со корисниците од дневниот центар кој е под Министерство за труд и социјална политика, реализирајќи најразновидни музички активности, спортски предсет, значи морам акцент да ставам на спортски активности, бидејќи навистина огромна восхит и задоволство предизвикуваат токму тие активности. Драмски активности, бидејќи кога завршува секој проект кој е 6-месечен, на крај има приредба каде што учествуваат корисниците од двата дневни центри. Простина Симоновска, јас многу ви благодарам што денеска бевме ваши гости и што уживавме еве во една убава атмосфера, се друживме со вашите корисници. Јована? Александра, ти благодарам за благодарите, се разбира на соговорничката, што ни дозволи да влеземе внатре во центарот Порака наша. Благодарно се разбира што ја сподели нивната работа со нас. Денешната емисија имаше цел да даде огромна поддршка на лицата со посебни потреби. Почитувани, ја завршуваме оваа работна недела со најновите информации и интересни теми. Се гледаме повторно од понеделник, точно во 9 часот на телевизија Нова. До тогаш останете на оваа фреквенција.